Јас сум Маја Рангеловска, вие го следите дневникот на ТВ Плюс. Еве што го одбележа денот. Детско каче доби училиштето во населбата и го Тричковиќ. Семафори на крстосницата кај спортската сала најави првиот човек на градот. Во тек е вакцинација против сезонски грип. Уредено мало детско каче денеска доби училиштето Христијан Карпош во населбата Иго Тричковиќ. Уредувањето е дел од акцијата Моето мало на Социјалдемократскиот сојуз која се спроведува заедно со јавното претпријатие Чистота и зеленило и Сдруженијето Кумановски акцијаши. Клацкалки, лулашки клупи и уредена зелена површина од денеска ќе имаат учениците, но и местното население кое живее во близина на подрачното училиште Христијан Карпош во населбата Иго Тричковиќ. Уредувањето е дел од акцијата Моето мало, која ја спроведува Обштинската организација на СДСМ во соработка со јавното предпријатие Чистота и зеленило и Сдруженијето Кумановски акцијаши, а подршка има и од локалната самоуправа. Предходно вакви акции беа организирани во населбата Гоце Делчев, местната заедница БСА Гојчо и спомен Костурница. Продолжуваме во натамошниот период, доколку ни дозволат временските услови, да направим уште 2-3 акции. Мислам дека е направена вистинска работа, бидејќи основното училиште Христијан Тодоровски Карпош, подрачно училиште во населбата Иго Тричковиќ, има голем дел на ученици. Имаме тука, како што знаете, општината заедно со градинка отвори и центар за целодневен престој. Со ова потенцираме уште еднаш дека се грижиме за местните заедници, се грижиме за нашите сограѓани. Еве јавно предпријатие Чистота и зеленило продолжува со саботните акции. Денеска сме тука да го исчистиме и да го култивизираме овој дел од Пуковско пред училиште, на барање на директорка на училиште. Засадени се 40 садници, исчистена е површината околу училиштето и мислам дека во соработка со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе продолжиме со акцијиве и понатаму. Ние веќе трет пат учествуваме на активностите што ги организира Социјалдемократскиот сојуз. И ќе учествуваме на секоја акција без разлика дали од оваа партија или некоја друга. Во оваа прилика само да изразам едно жалење што останатите политички партии се држат тотално на страна, не реагираат воопшто и одзивот на жителите кој е многу мал. Лидија Костеј, директорка на училиштето Христијан Карпош, каде се образуваат 120 ученици, изрази задоволство од уредувањето на дворот. Пре тоа имавме големи проблеми, но сега на вистина самите деца покажуваат колку се сретни, радосни и весели од уреденото. Се надевам дека ќе продолжиме понатаму со вакви соработки, вакви акции и ќе имаме успех. Првиот човек на Куманово, Зоран Дамјановски, нагласи дека ваквите мали проекти се сепак значени за местното население, а пред се за најмалите. Ние даваме комплетна логистичка подршка во однос на ситна комунална инфраструктура. Ако треба да се поправи некој бекатон, да се отвори нешто, ЈП Чистота иде како логистика напред да ги санира и да ги очисти, да го очисти теренот, шути, она, трње, израслини од растенија, така да на некој начин ни го опременуваме. Сега останува на граѓаните да на некој начин се гризат за тоа, да го негуваат, да ги вадат дрцата и да добиеме една добра површина која ќе биде за интересна рекреација на граѓаните. Од СДСМ апелираа до кумановци да ги повикаат и во другите делови на градот каде што има потреба заедно да придонесат за поубава животна средина. На градскиот плоштад денеска се спроведе граѓанската акција «Ние одлучуваме, бараме промени и можеме подобро». Акцијата има за цел да ги информира, мотивира и охрабри граѓаните да учествуваат во предвремените парламентарни избори, да ги регистрира злоупотребите на јавните ресурси и институции за изборни цели, како и заканите и заплашувањата кон граѓаните за остварување на избирачкото право. Истата се спроведува на територија на Република Македонија, а носители се ни за невладени организации. Првиот човек на градот Зоран Дамјановски најави дека наскоро ќе се постават семафори на крстосницата на булеварот Октомвриска револуција во близина на спортската сала. Тој се надева дека на овој начин ќе се намали бројот на сообраќајни незгоди во овој дел од градот.
распишане тендер, мислам дека отварање ќе биде во тек на идната недела. Се надевам дека ќе отпочне градбата до крај на година, ќе бидат поставени. Тоа е една од најцрните точки, бидејќи измеѓу тие два семафора, Трета Македонска и Октомвриска револуција и овој дел кај Перо Чичо, тој дел е многу голем простор и тука се развиваат енормни брзини, се прават ноќни трки, затоа ќе поставиме семафорна сигнализација, бидејќи секое друго решение од тип на кружен ток би го узурпирал дел од зелената површина од шеталиштето, што ќе биде деградација на самото шеталиште, одлучиме да биде семафорна сигнализација. Избирачкиот список од вчера па се до 11 ноември ќе биде достапен за јавен увид, со што ќе се испочитува предвидениот рок од 15 дена, откако Државната изборна комисија оваа одлука ја изгласа на седница неколку часа пред сите рокови да бидат пробиени. На списокот ќе се најдат 1.783.734 граѓани со право на глас, а 29.858 гласачи и понатаму се спорни. За нив е отворена посебна апликација со можност за пријавување. Овие спорни гласачи се резултат на вкрстината проверка. Околу 400 лица се вакцинирале против сезонски грип во Центарот за јавно здравје Куманово. Вакцинацијата трае само 3 дена, а интересот на граѓаните е навистина голем. Вакцината главно е наменета за хронично болни лица со намален имунитет и за здравствените работници, лица сместени во гериатриските центри, лица вработени во јавни институции и установи. Започна вакцинацијата против сезонски грип во Центарот за јавно здравје Куманово. Во текот на изминатите 3 дена истата ја примиле 390 лица. Епидемиологот Јадранка Стаменковска истакна дека е задоволна од одзивот на населението. Таа додаде дека оваа година центарот набавил 1400 дози на вакцини кои се однесуваат и за подрачните служби во Крива Паланка и Кратово. Значи пред се, значи по клинички индикации оние што се хронични болни, дали тоа ќе бидат од белодробни заболувања, срцево-садови заболувања, метаболни заболувања, пред се шекерната болест, оние со намален имунитет. И секако за оние кои што на возрастни лица, значи над 65 години, во јавните служби кои работат, кои доаѓаат во комуникација со населението, лицата во геронтолошките центри и секако здравствените работници, нели, кои доаѓаат пред се со болните и се среќаваат со заболените од сезонски грип. Вакцината, како што реков, е безбедна. Набавена е преку Министерството за здравство. Наменета е, нели, за северната хемисфера. Штити пред се од двата типа на А вирус и вирусот на инфлуенца тип Б, кои се очекуваат дека ќе циркулираат во текот на оваа сезона. Цената на една вакцина чини 400 денари, а истата е набавена од холандскиот производител Абут. Во споредба со лани, Центарот за јавно здравје набавил помала количина на вакцини, бидејќи во 2015 година неискористени останале 200 дози. Со поместување на стрелките на часовникот од 3 на 2 часот по полноќ, ноќеска започнува зимското сметање на времето. Согласно Законот за сметање на времето, летното сметање годинава завршува на 30 октомври. Вообичаено часовниците да се поместуваат 1 час нанапред на пролет, а да се враќаат 1 час наназад на есен. Овој систем е предложен во 1905 година од Вилјам Вилет, а првпат бил широко применет 1916 година како воено-временска мерка насочена кон заштеда на јаглен. И покрај несогласувањата, многу земји го користат овој систем. Верниците, светителите не ги гледаат како идоли и не ги обожуваат, туку ги почитуваат и тие се пример како еден човек може да живее со верба, истакна отец Игор Здравковски од Кумановско-Соговската епархија, објаснувајќи на кој начин и зошто се празнуваат светителите. Знаеме дека се доаѓа од Бога, секој благослов и по природа и по карактер Бог е дали недофатлив, меѓутоа преку неговата светлина и преку неговата благодат им се јавува на луѓето и ги исполнува нив. Оние кои што најмногу се приближиле до Бога и се предале комплетно во извршувањето и на заповедите, меѓутоа и до остварување на личносен однос со Бога, со Спасителот Господ Исус Христос, ти исполнувајќи се со Светиот Дух,
појавувале знаци и чудеса дека навистина се нешто посебно, нешто одделено. Оние кои што се свети, веќе се представени пред Бога и се близу до Него и се молат за нас, нели, да не испадне сега оние кои што различно веруваат од нас, а се христијани, вела дека ние како на идоли ниф им се поклонуваме и не треба светителите да се слават воопшто. Сушност, ние ниф не ги обожуваме, тоа е голема разлика. Ние ги почитуваме и нивниот спомен го спомнуваме како пример на нас да ни биде како може еден човек да живее свето и пред Бога да се представи во слава. Значи, ние ги нив замолуваме да се пред Бога застапуваат. Бакнувањето на иконите означува љубов, како што ги бакнуваме родителите, ближните наси, наши, а иконите се само жива представа за тоа, за тие ликови во Царството Небесно. Затоа нашите православни икони не се реалистични, за да се истакнат мускули и снага човечка, не се прибегнува кон хуманизам, туку се представуваат ликови какви се пред Бога представени, осветлени со небеска светлина. Времето денеска во Куманово беше сончево, одуваше слаб северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 16 степени, а минималната 5. За утре метеоролозите најавуваат облачно време, а ќе дува слаб северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 12 степени, додека утринската ќе се намали до 8 степени Целзиусови. Со информацијата за времето го завршуваме дневникот на ТВ+. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.